Со грант од јапонската влада, Здравен дом Струмица ќе врши целосна обнова на системот за затоплување во итната медицинска помош. Проектот е целосно завршен и адаптиран да системски се исклучуваат просториите кои нема да се користат во текот на ноќта. Во ноќните часови ќе се загреваат само просториите на итната медицинска помош. И таму тоа е од 57 година направен овој систем и има голема загуба на енергија, значи и трошок за Здравен дом за нафта, за греење. Значи, многу средства даваме непотребно, затоа што навечер работат многу помалку простори, амбуланти и лежи, него ли преку ден. А ние немаме можност да го исклучиме, значи, делот кај што нема луѓе, кај што не треба да се загреат. Дури до 40% ќе биде заштедата на енергијата со која би можело средствата да бидат пренаменети за некои други потреби во овој стационар. У новиот систем направен е проектот да може сегментално да се исклучуваат оние кои нема потреба да се загреат. Со тоа добиваме дури и до 40% заштеда на средства дадени за греење, за затоплување. Покрај овој зафат, планирано е комплетно реновирање и смена на санитарните јазли не само во итната помош, туку и во сите амбуланти кои се под ингеренција на Здравен дом Струмица. Активностите се планира да бидат завршени до крајот на оваа, почетокот на наредната година.